Кажете ми, кои се резултатите од оваа ваша иницијатива? Резултатите? Има два резултата. Едниот е над 150 закрпени разни дупки, шахти, поправени електрични инсталации, асфалтирани десетини улици кои што не биле асфалтирани, поправени 3-4 моста, започнати санации на некои поголеми работи, како мостот у Велес, иницирани поголеми акции, како што е иницијативата Слободата во Гевгелија, како што е слечиштето кај Кратово и така натаму, тоа се директните резултати. Меѓутоа, она што е многу пометно дека приказната за користење на фотографијата како иницијатор за решавање на проблеми, односно тоа директно, буквалистичко, во корен представување на проблемот, на визуелен начин, преку кој, на кој што не може да се даде контраргумент, всушност гледаме дека се повеќе се користи во цела Македонија, така да практично тоа е нашиот она од што сме најзадоволни, дека им покажавме на луѓето како и само преку социјалните мрежи и преку онлайн медиумите генерално може да се иницираат промени со користење на обични фотографии снимени со мобилен телефон, кои што јасно и експлицитно ги представуваат проблемите и кои што ја вклучуваат јавноста во нивно решавање. Како почна се тоа ова? Ова почна практично така што малку случајно. Значи, група луѓе почнавме да постираме некои проблеми меѓу нас и сфативме дека последнела дена се дојда и закрпија некои електрични инсталации, беше тоа уште многу одамна, многу пред да почнем проектот. Потоа почнавме со некои други во некои групи да се бавиме со такви проблеми малку на комичен и шаљив начин, меѓутоа видовме дека надлежните многу поише трзаат на тоа и многу полесно реагираат, него ако им се праќаат официјални дописи и барања за решавање на одредени проблеми на кои што остануваат глуви или во најдобар случај да они даваат некакво писмено образложение и започнуваат лавиринт, некаков правен лавиринт низ кој што може да ме влече со години, а ние како луѓе активисти во принцип нешто премногу не сме заинтересирани за пишување молби и такви работи. Нас не мислам на сите луѓе генерално кои што ја креираа платформата, ние многу полесно да одиме да залепиме 20 постера на некое место, за да луѓето го видат, макар да е тоа и во институција, да отидеме да залепиме во институцијата постери од некој проблем кој што тие се должни да го решат, отколку да им пишуваме официјални барања и молби и да се бафтаме со тие правни пинг-понг процедури. Што планирате понатаму? Претпоставам дека нема да заврши со оваа платформа. Не, оваа платформа, значи сега практично се сфативме дека има два типа на проблеми. Мали, локални инфраструктурни, кои што со мали кампањи на локално ниво се решаваат и сега тука гледаме ги учиме луѓето како да користат јавноста, како да користат современ PR за да се ги решат тие проблеми, тоа е една работа, а друга линија се големите проблеми на кои што е малку потешко да се делува, каде што рестрикциите кон луѓето се поголеми и така натаму, каде што не може баш јавно да се делува, како што е водата во Гевгелија, например, или како што е состојбата на патот Бошков мост Дебар, каде што и инвестициите се бројат во милиони евра, таму се реагираме на разни креативни начини. Не ли, вамо, знаете во Гевгелија што све и се случуваше. И се случува во Дебар пред некој ден, во четвртокот поставивме скулптура посветена на искршените автомобили, така да ќе се оди во тие две линии, третата линија се по голем број на работи добиваме постови информации за злоупотреба на јавниот простор. Така да малку и во тој домен исто така како идеја за комуникација со граѓаните ќе се шири фотокласи заедно со уште некои слични платформи, значи ќе гледаме да направиме регионални јадра, ќе гледаме да тие луѓе можат веќе самостално да делуваат на малите проблеми, а со наша помош да делуваат на големите проблеми кои што практично не засегаат сите нас. Постои генерално страф од ескалација на проблемите и мислам дека комуникацијата на проблемите во јавноста, нивно издигнување на повисоко ниво, представува буквално тоа. Тоа е патот кон ескалацијата и онда им е полесно да направат некакво решение, макар и провизорно некој пат, или да иницираат долгорочно нешто да почне да се менува за да не им ескалираат проблемите. Никој не сака од институциите ескалација на проблемите со кои што нема да знаат што да прават после. Кажат, а се што требаше?